Постои една заблуда дека најголема можна штета во менопаузата кај жените е карциномот на дојката. Во реалноста не е така. Најголема можна опасност од намалената продукција на женските хормони е токму штетувањето на кардиоваскуларното здравје. Зашто е тоа така? Затоа што намаленото создавање на хормоните доведува до директни промени на крвните садови, односно се менува внатрешната обивка на крвните садови, ендотелот, ја губи еластичноста, станува крут, се зголемува можноста од пораст на крвниот притисок заради задршка на сол и други директни влијанија и индиректни на хормоните, и заради тоа пораст на крвниот притисок. Сето тоа ги менува крвните садови, а крвните садови се буквално патишта кои што водат во сите органи и внатре во органите, така да нивните промени доведуваат до нарушена функција на органите. Па имаме срцев удар, мозочен удар и други форми на срцеви заболувања.